Штип може да се гасифицира. Прва во државата, општината ја комплетираше потребната документација за изградба на така наречената секундарна гасификациона мрежа. Станува збор за три проекти, основен, идеен и инфраструктурен. Така да, ова е чекор, со ова сме чекор поблиску до остварување на она желба на граѓаните во општина Штип за гасификација. Во следниот период ќе следува и реализација на овој проект во соработка со Министерството за транспорт и врски. Сега останува државата да си го одработи својот дел од обврската и да избере компанија која, како приватен партнер, ќе инвестира во гасификација на општините. Таа постапка паралелно е во тек преку Министерството за економија и очекувањата се дека првиот квартал од 21-ва година ќе имаме веќе известност во однос на тоа која фирма ќе биде концесионер, односно приватен партнер, преку процесот на јавно-приватно партнерство, кое што ќе влезе и ќе ги гасифицира нашите градови, но важно е да општините бидат подготвени и драго ми е што еве денеска сум информиран од градоначалникот дека проектите кои што беа започнати денеска се веќе готови. Паралелно се работи на затворање на целокупната примарна гасификациона мрежа, со што ќе се обезбеди прием на гас од две различни места. Ќе бидеме поврзани на два доводи на гас, и од југ од Грција и од исток од Бугарија, така што државата ќе биде транзитна земја, ќе имаме конкурентни цени на гасот, заради тоа што преку нас, преку територијата на нашата држава ќе се снабдуваат и Косово, веројатно и Црна Гора во иднина, доколку има таква потреба со гас, така што ова е многу важно прашање. Комплетната гасификација на државата е мегапроект вреден околу 350 милиони евра, додека техничката документација Штип го чинеше 2,6 милиони денари.